Helsinški komitet za čovjekove prava na RM. Ok. Бидејќи неколку пати беше споменат извештајот за напредокот и беше покажано задоволство од тоа дека во овогодинешниот извештај се критикува владата на Република Македонија и се истакнува нивото на кој се наоѓа слободата на изразување и слободата на медиуми. Јас морам тука да се вмешам и да истакнам дека јас воопшто не сум задоволна, особено од вордингот кој што се употребува во последниот извештај за напредокот, нешто што со години наназад и го истакнувам кога станува збор за овие извештај. Бидејќи ние тука не зборуваме само за типичен случај на повреда на правото на слобода на медиуми или слобода на изразување. Особено кога станува збор за случајот Кежаровски. Ние зборуваме за случај на политички затвореник. Извештајот за напредокот на Република Македонија неколку години наназад, иако од релевантните невладини организации секако црпи информации за да тој извештај понатаму биде изготвен, во ниту една прилика не истакна дека меѓу многуте сега политички затвореници во Република Македонија има и новинари. Да се разбереме, да не се лажеме, Томислав Кежаровски е политички затвореник. Она што исто така сакам да го истакнам, а повторно не се осврнува Европската делегација во својот извештај, е дека постојат некакви си меѓународни стандарди кога зборуваме за ова право, за остварувањето на ова право и за тоа што значи обврска на државата која станува збор за слободата на изразување, слободата на медиумите и индивидуите. Значи, зборуваме за новинарите. Неслучајно постојат неколку пресуди на Европскиот суд за човекови права, каде Европскиот суд, одлучувајќи по апликација, значи, за новинар, кој што наводно, еве случај од Австрија, сега нема да го елаборирам по-конкретно, новинар од Австрија, кој што бил казнет, бидејќи го навредил премиерот, нарекувајќи го неморален, опортунист и така натаму. Бил казнет. Значи, не била во прашање голема казна, меѓутоа, Европскиот суд за човекови права во својата пресуда вели, да, согласно законската домашна регулатива, ворете државата да го казни, меѓутоа, кога станува збор за политичар, тој треба да биде изложен на поостра критика од страна на граѓаните и на медиумите. И со тоа, државата Австрија била принудена, значи, да ја укине својата одлука и да му даде, нели, морална сатисфакција на новинарот кој што пишувал против премиерот. Многу сличен случај има во Франција и се работи за поранешниот председател на Франција, Саркози. Понатаму, судот во своите одлуки не зборува само за тоа дека јавните личности и новинари, поради функцијата која што ја вршат, треба и мора да бидат подложни на поостра критика. Тие одат и понатаму и велат. Државите се тие кои што преку своите институции треба да ги заштитат новинарите, кои што многу често се жртви на насилство. Најпоследна одлука, мисламе, одлуката со турскиот весник, кога станува збор за информирањето на курдите. Значи, новинарите кои што информирале, биле мета на напади. И понатаму, судот во својата пресуда вели, државата требала да спроведе ефективна истрага и да ги заштити новинарите од таквите напади, за да се зачува слободата на информирање. Она што е проблем во Република Македонија и ние што стално го истакнуваме, речиси апсолутната окупација на медиумскиот простор од страна на власт. Не е единствената причина.
Ако вие имате ефективен систем и суд кој што ќе одлучува во согласност со јуриспруденцијата на Европскиот суд за човекови права, ние немаше да дојдеме до оваа ситуација да новинари бидат казнети затоа што не сакале да го кажат изворот на своите информации. Ние немаше да имаме пресуда како оваа што е против новинарите на Фокус. Значи не станува збор само за тоа дека државата ги има окупирано медиумите, ги држи под својат шака, ги контролира и ги користи заради исполнување на своите политички цели, да не зборувам за тоа дека се и главниот канал за ширење на омраза, кој што понатаму и резултира во дела од омраза. Значи, ние имаме неефективно судство и ние имаме доминантна извршна власт, која што тоа го покажа на 24. декември 2012 година. Да не зборувам предходно за телевизијата А1 и да не зборувам за мислењето на Франк Лару, специјалниот представник на Обединетите нации, кој што токму тој го истакна случајот на Томислав Кажаровски, кажувајќи дека не е доволно да се има соодветна законодавна рамка, кога имате партизирана и сполитизирана пракса. Значи, проблемот во Република Македонија е раширен во повеќе сегменти. Не станува збор само за тоа дека медиумите се под шаката на власта. Станува збор за судство, кое што селективно одлучува, под влијање на извршната власт, и станува збор за тоа дека ние имаме некој си совет за радиодифузија, во кој што според закон треба да има еден член од невладин сектор, таков член не постои. За мене проблемот е многу покомплексен и е врзан со сите состојби кои што се случуваат во општеството и главно илустрира она што многу пати го истакнуваме, дека власта преку институциите на системот ги користи институциите на системот за да ги постигне своите политички цели, го злоупотребува законодавството и го креира согласно своите потреби. Пред извесно време бевме на дебата, организирана од страна на НВО Инфоцентарот, Билјана Бејкова, кој што се случуваше во Бест Вестерн, и еден од учесниците беше и господинот Насер Салмани. Се зборуваше за законот за медиуми. При тоа бев навистина запрепастена кога слушнав дека ние не би требало да трошиме повеќе време на тој закон е таков како што е, ама е добар. Тој закон е донесен за да се засили цензурата и автоцензурата во медиумите. Понатаму слушнав дека во последно време судиите почнале да водат сметка како одлучуваат кога станува збор за случаи во кои што се инволвирани новинари. Па видете, ако ние се согласиме дека законот за медиуми е добар, тогаш ние се согласуваме со се што ни се случува. И ако ние кажеме дека поради еден случај во кој што судот, заради чиста козметика, да бидеме тука потполно отворени и транспарентни, донал некаква си одлука која што може би е соодветна, дека имаме судство кое што одлучува објективно. Мојот коментар е тој. Благодарам. Благодарам. Уранија, прецизно и длабоко лоцирање на проблемите. Пред да го предадеме микрофонот на следниот, Дејан Георгиевски, учесник, една од последните поенти сакам само да ја прокоментирам, а тоа е дека декриминализацијата на клеветата и навредата на властите им послужија само и послужи само за да се симне под радарот на меѓународната јавност, секако и на домашната јавност, но ни оддалеку не постигна
позитивен ефект во подобрување на состојбите, туку напротив, гледаме од праксата дека таа состојба само се влошува од ден на ден,